Денеска во работна посета на Виница престојуваше британската амбасадорка Рейчел Галовеј, која за досегашната идната соработка зборуваше со градоначалникот Ивица Димитров. По разговорите двајцата дадоа изјави за медиумите. Ние со амбасадорката разговаравме за приоритетите кои што ги има нашата општина, тоа е општина Виница, за инфраструктурната ситуација во која се наоѓаме, што е она што работиме и најголем дел посветивме во делот на стопанството за нашите компании, развојот на општина Виница и на кој начин планираме и натаму да се развива. Ова е голема посета за нашата општина, благодарност до амбасадорката што ни удостои, што дојде во нашата општина да ја посети не само кабинетот на градоначалникот, сега во агендата има и други посети со невладениот сектор, со делот советниците од сите политички партии, ќе посети една компанија, голема компанија или најголемата компанија за кондиторски производи во цела наша држава и нормално се надеваме дека соработката, како што истакне амбасадорката, ќе продолжи понатаму. До сега имавме одлична подршка од британскиот народ и британската амбасада, се надеваме дека и натаму ќе продолжи. Амбасадорката Гајове истакна дека и причинува задоволство што посетува една мала, но од стопанско-економски аспект напредна општина и што поддршката на проекти од незината држава дава конкретни резултати. Имавме многу убава дискусија околу предизвиците на општината нели со почетот на пандемијата и многу сум пријатно изненадена за позитивната приказна која се случува тука локално. Исто во текот на денот ќе се сретнам и со локалните политичари, луѓе од бизнис заедницата, како и невладините организации и да ми е драго што имам можност да слушнам како тие работат во сегашните услови. Многу ми е драго што имам можност да ги посетам еден од нашите проекти кои што се поддржани од Обединетото Кралство. Тоа е во проект кој што е спроведуван од невладината организација Хера и која што нуди здравствени услуги или гинеколошки услови на жени од рурални средини кои што не се во можност да ги добијат овие услови. И исто така, многу ми е драго што има можност да го посетам и Теракота музеот и да научам за богатата историја на овој регион. Потоа амбасадорката ги посети музеот Теракота како и дел од успешните фирми во виничкото стопанство. Двајцата соговорници заклучија дека простор за проширување на соработката има во повеќе сфери и дека контактите ќе продолжат на обострано задоволство.